2003 година беше тешка година за Македонската православна црква поради притисоците од Српската православна црква. Како во 2004 година МПЦ ќе се одбрани од сите овие притисоци и искушенија и што ќе им порачате на верниците, како пак тие да се одбранат од себе? За Македонската православна црква не била тешка само 2003-та и 2002-та и 2001-та и многу години наназад. Всушност од далечната 1767 година нема лесна година за Македонската православна црква, за Охридската архиепископија, зашто по незаконското, неканонското укинување на Охридската архиепископија на овој простор, она што се случува 2003-та, што се случуваше во минатата година, се случувало всушност во овие скоро 250 години. Како Македонската православна црква ќе продолжи? Веројатно притисоците, заканите, тешкотиите нема да ја одминат ни во оваа година. И единствен излез од сето ова е вистинското и правилното и канонското решавање на проблемот, ако е проблем, проблемот на Македонската православна црква. Како да постапуваат верниците? Нема пишено правило туку да продолжат, како и во овие 250 години, како и во овие 40 години возобновена Македонска православна црква, да продолжат да живеат со својата црква, зашто ова време не е потешко од времењата пред 1941 година, времењата и по 45-та година, односно се додека не се возобнови Охридската архиепископија како Македонска православна црква во 1958 година, и сите тие времења и години не биле лесни и нема да продолжат да бидат полесни. За Македонската православна црква ова е исклучително време на искушение, но јас верувам дека ќе се одбраниме од сите притисоци, затоа што реков и соседот од север и многу други наши соседи пробувале ова што го пробуваат или го возобновуваат своето пробување и браќата Срби, но мислам дека Македонската православна црква има искуство во поднесувањето на тешкотиите и верувам дека, силно верувам дека ќе ги пребродиме и сите овие најнови искушенија што минатава година ни се случија. Има ли единство во синодот по однос на ова прашање? Со оглед на тоа дека се појави идеи дека може би и другите цркви не треба да се нарекуваат по нивните национални државни имиња, до тоа да се влезе во сојуз со одредени сестрински цркви за да се преброди тешкотијата побрзо, преговори со Српската православна црква да се интензивираат или не. Има ли единство кај сите владици во однос на ова прашање дека ќе се задвиме еден заеднички став за да може црквата да биде послена? Најкратката дефиниција за црквата, вели еден современ теолог, е единството. Во која смисла единство? Во она што многу често во последно време го повторуваме, ќе речам, потребното е единство. И при ова прилика ќе подвлечам дека единството во синодот на Македонската православна црква во овој состав што сега го имаме е навистина во на потребно ниво, ако може така да се рече, затоа што сите овие одлуки, сите овие соопштенија, се она што во текот на ова време, ќе речам по мишката средба, се што се случуваше на највисоко ниво во црквата, се донесуваше со целосно единство. Во меѓувреме, некои од архиереите може би давале една или друга изјава, но сето тоа било во прилог на тоа единство на црквата. Беше речено дека ние треба да го бараме единството со непризнатите цркви. Всушност, нашето место го форсираат некои од соседните цркви да биде таму. Макар што и прашањето со непризнатите цркви е прашање на, би рекол, поставено пред севкупната православна црква. Мисијата на црквата,
потребата од православните народи, православните држави да имаат своја црква не може да биде бескрајно. Тоа е една од главните точки што идниот Вселенски собор треба да го разреши, затоа што не е прашањето само на Македонската православна црква и да не ги набројувам така наречените непризнати цркви. И принципот кој кого треба да признае, кој зашто некого треба да признае, веројатно е прашање кое еве го доведува и прашањево или статусот на Македонската православна црква во поглед со останатите православни цркви. Нашето место е, не затоа што го говорам како поглавар на Македонската православна црква, нашето место како црква е меѓу останатите признати поместни православни цркви. Од кои причини? Од причини што ова наша црква е црква која трае со векови, црква со своја историја, црква со своја еднината и со своја сегашност и црква која има своја еднина. Нашава црква во овие неколку децении возобновен живот, би рекол целосно го возобнови животот на православните верници и во Република Македонија и надвор од неа. Нашава црква со својата дејност, со на што го покажува, заслужува да биде во заедницата на поместните православни цркви и само таму е нашата иднина. Така да изјавите на еден или друг од браќата архиреи, всушност е во прилог на тоа единство што треба да го има православната црква, говорам и за оние цркви кои го бараат своето место во се православната заедница. Колку сте добри дипломати во синодот, со оглед на тоа дека прашањето и е политичко, па нели државата понуди помош, меѓутоа она што е битно е сега како ќе се разговара со Руската православна црква, која се добива впечаток дека не врши некој силен притисок за да ја заштити Македонската православна црква. Има ли во 2004 година барем средби и ништо повеќе за да може да не стои она заштитништво кон СПЦ што го добива и од Руската, меѓутоа и од Грчката православна црква? Дипломатијата, прашање дали треба да ја има во црквата, меѓутоа во ова време што ние го живееме и во ситуација во која се наоѓаме, веројатно Македонската православна црква треба да има поактивни, почести контакти со другите православни цркви заради потребата би рекол одблизу да ја запознаат и слушнат нашата вистина. Од оние цркви кои имале прилика да ја посетат Македонската православна црква, ќе ја спомнам Бугарската, Романската, Албанската, еве и Руската православна црква, тие со првиот чекор на просторот од Македонија и од Македонската православна црква рекоа дека сретнуваат црква и земја и народ кој е поинаку представен од нашите соседи. Така да Македонската православна црква треба да продолжи со таа црковна дипломатија која апсолутно ни е потребна и верувам дека еден од излезите да го најдеме своето место во Всеправославната заедница е почесите контакти, нашето представување пред останатите, затоа што за жал некои сосема поинаку не представуваат, односно дека ова е, како што и да не воле се слуша од некои усти, дека е ова творба на комунизмот, дека овде Господ е одамна замина, дека нема црква, туку дека има некаква, не знам, комунистичка или коминтерновска творба. Тоа апсолутно не е така и го потврдија сите оние што има прилика да ја видат одблизу Македонската православна црква и оваа